кој мој впечаток, кој го блокира ова? Мислам дека не е мој само впечаток, тоа е впечаток општо на сите граѓани, вие го знаете тоа. Кој го се обидува специјалното јавно обвинителство да не постои повеќе, а тоа е одредени чинители на бившиот режим, а тие одредени чинители денеска ги имаме и во сегашнава влада, нели? И се знае кои се тие чинители на бившиот режим, тоа е ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ, нели? А од друга страна, мислам дека делот забелешките на опозицијата, ево, македонски зборуваме, можда и има некакво право дека досега специјалното јавно обвинителство било политизирано. И сега јас не можам да кажам во кој дел, ама самиот факт што имаме процесуирано само еден предмет, нели, и се однесува на опозицијата албанска тогашна, мислам дека друго беа очекувањата на овој народ. Овој народ очекуваше дека како резултат на специјалното јавно обвинителство тие милионски и милиардски суми ќе бидат вратени. Уште не гледаме дека е вратено било кој денар, дури и Мерцедесот уште не е продаден, нели, за кој има правосилна одлука. Значи, тие кои се заинтересирани за да не профункционира правната држава, се чинителите на бившиот режим.